Владата, државата веќе започна со трошење на буџетот пред избори. Излегуваат и првите податоци за тоа каква е состојбата во буџетската каса со приходите, расходите, буџетскиот дефицит. Партиите веќе лицитираат со првите предизборни економски ветувања, а Светска банка во ЕК веќе на председателската кампања излезе со податоци кои не се охрабрувачки за нас. Македонија и натаму на дното според стапката на економски раст, а на врвот според дупката во буџетскиот дефицит. За предизборните трошења за оваа изборна, би рекла, слободно и ризична економска година, повторно вечерва интервју со академик професор Абдулменав Беджети. Добро вечер, професоре. Добро вечер. Ајде започнам со Светска банка. Се уште оваа информација доминира во економските вести. Една од конструкциите е четврта година поред. Македонија е со најнизок економски раст во споредба со земјите од регионот. Годинава проекција 2,5%, а најдлабок буџетски дефицит 4%. Никако да се одлепиме од ова дно според економскиот раст. Па да, генерално Светска банка е најконзервативна институција во проекциите, таа беше и пред 6 месеци, уште кога беше проектиран растот за 2024, па и буџетот, и таа беше една од најконзервативните предвидувања. Наспроти тоа што ние предвидувавме околу 3,4, зависи која е институција. Така да генерално, на жалост, состојбите се така, потврлувањето во четвртиот квартал беа уште многу поизразени. Апсолутно влијание на состојбите на германската економија, која не вовлече многу надоле, ние сме многу зависни од таа компонента, и ако гледаме извозната компонента, потврлува токму во тој дел, и тоа влијаеше за да се заврши годината со околу 1% раст на бруто домашен производ. Мислам дека на некој начин сите ги изненади ова намалување, ова стапка, споредбено со другите земји од Западен Балкан, е најниска, на жалост, и не само сега, генерално, ако одиме со просечна стапка на реален раст на бруто домашен производ на назад на неколку години, ние пак ќе се движиме тука, доаѓаме просек 2,2-2,3 на 30 години, дури ако сакате, па и ако одиме и по кратки временски периоди, пак тука се движиме. На жалост, буџетот во јануари и почеток на февруари постојано е во потврлување, и како последица на тоа и реализираниот дефицит на месечна основа е многу повисок. Меѓутоа, мислам дека тоа и не треба да се гледа во такви временски пресеци, понајмалку со денови или недели, па и месеци. Затоа што ние имаме циклични движења, тоа што на некој начин е охрабрувачки, дека пак инвестициите барем беа фактор кој што повеќе влијае во тој дел, наместо потрошувачката, што на некој начин ни влева надеж дека тоа ќе биде одржливо. Но ако ваква структура економска продолжи, веројатно и тоа нема да биде одржливо, ценам дека ќе зависи многу нешта како ќе оди после изборите со интеграцијските процеси во делот на интеграција во Европска унија. Да, имам посебно прашање резервирано колку тоа и како може да влијае врз економијата генерално. Ај, професоре, да навлеземе малку во детали. Кажувате некои ситни бројки на просеци на раст на економијата, често економистите велат, па и ништо да не се направи, никаква мерка, по природа на некои нешта во мирнодропски услови, без некои вонредни кризи, економијата природно ќе испорача некоја лазечка стапка на економски раст. Ова го говориме во ситуација кога од година во година ние имаме се поголем и поголем буџет, а тој буџет не е проследен со соодветни, нели, повисоки стапки. Тоа е взаемен однос, нели, буџетот ги поддржува, стапките покажуваат дека идеме во вистинска насока. Сакам малку околу економијата за годинава. Малку се изненадив од Светска банка со проекцијата од 2,5%. Ова е изборна година. Во изборна година вообичаено ние имаме, како да го кажем, истурање на пари, нели, по различни основи. Доведнесовме нов пакет антикризни мерки кои за волја на вистината се негде до мај јуни ќе важат таман до завршување на изборните циклуси. Никакова
стапкава се уште ми е мала во однос на таа буџетска издашност што ја очекува во овој период од годината. Јас реков дека делот на потрошувачката, поготово личната, она што велиме тековната лична потрошувачка е еден од главните фактори на носителот на раст кај нас. Ако ние одиме во просек, ни испаѓа, како што реков, многу ниска стапка, ми тоа во одредени периоди имаме и забележено и поголема стапка на раст, но како просек, како се анализира, вие сте во право кога велите дека па да, толку и спонтано да се оди во економијата, ќе се постигне тоа, тоа ниво на растот, но не е секојаш така, затоа што ние имавме и големи падови. Знаемо дека веќе кризите се многу почесто. Да. Значи, од 2007 година до 2021-2 година, од криза во криза одиме. И не само кај нас, ми тоа и во регионот. Но тоа што е испод просекот на регионот е за вознемирување. Е, и треба, е да, за и треба да се задржаваме во тој дел. Што е тоа што, навистина, ние не можеме да испорачуваме? И анализата на сите фактори ни покажуваат дека на некој начин и моделот на економски раст не ни е соодветен. Затоа што ние губиме постојано во човековиот капитал, ние губиме постојано во делот на инвестиции, и тоа продуктивни инвестиции, во смисла на тоа да економијата биде водена по принцип на економија на понуда, а не да се осврнеме само на економија на побарувачка. А вие велите постојано стапките на растот на буџетот годишно во просек од 7 до 8% и приходната и расходната дури и поинтензивно, а растот оди со 2 до 3%. Тоа и не е толку лошо, доколку тоа е наплата од подобра наплата на даноците, намалување на неформалната економија која што се уште има огромен простор. Тоа негде според наши научни проценки се движи околу 37-32%, а може би и повеќе. Така да има голем потенцијал во тој дел за да растат, и понатака дигитализација во делот на евиденција на даношните обврзници и така натаму и така натаму. Но голем прашалник е сега во овој дел, во оваа, да речам, мапа, како стојат работите со јавниот долг и фискалниот простор. Ние дефинитивно сме најкритична земја од земите на Западен Балкан со фискалниот простор. Речи си, тоа е потполно потрошен, да. И каде тоа ќе се создаде ако се оди со ваква структура на јавни приходи. Да. Јавните приходи ни се најниско после Косово, да. Во Западен Балкан. Ние сме со најнизок процент на учество на јавните приходи во бруто домашен производ. Да. И од тука прашање дали има волја, односно некои најави се и уште повеќе да се намалуваат одредени даноци, но за среќа велат последично. Значи, не причинско, туку последично. Да, како последица. Додека говоревте, ги барав податоците, ги извадив за јавниот долг лани, па сакам да бидам прецизна. Прво, сакам еве, за гледачиве. Буџетскиот дефицит според Светска банка годинава 4%. Ја би рекла, од оваа перспектива, како ни трнува работите, би било добро да се задржиме во таа компонента од 4%. Заклучно со 11 април, приходи реализација 25,6%, расходи 30,5%, капиталните инвестиции ги спомнавме горе 16,4%. Еве една оценка да ми дадете за овие предизборни трошења, дополнителната заменичка во финансиот ВМРО ДПМН е објавен некој податок над 350 милиони евра буџетски дефицит потрошен во први три месеци. Така, од овие бројки, што можеме да наслутиме, ја би рекла, можно известен ребаланс на буџет после избори, например? Па, и ние како членови на Фискален совет во првите два месеца сме загрижени во делот на динамиката на јавните приходи и јавните расходи во буџетот. Зошто, професоре? Затоа што на некој начин, ако гледаме на краток рок, навистина е дисбалансиран. Тука може би да се очекува дори 5% буџетски дефицит. Ми тоа, ние знаемо дека таа циклична фискална година, календарска година, не оди пропорционално. Се, ако одиме месечно, некаде и приходната страна и расходната треба да изнесуваат 8,33% за да биде идеално. Но се што е под тоа е потврлување. Потврлувањето е во делот на даноците кај има ДДВ. Има. И кај акцизата.
Така. И, значи, даноците на потрошувачка. Што значи дека факторот потрошувачка влијаело, дека потрошувачката била намалена. И сразмерно на тоа нормално е да се очекува, бидејќи специфичната тежина на овие видови на даноци е доминантна. Не, може би и поради тоа што се улабавија малку цените на горивата, знаете, таму е акцизата. Веројатно се понешто влијае и како последица на тоа доаѓа до ова. Но, загрижувачки е степенот и динамиката на реализација на капиталните расходи, што во смисла, ако зборуваме тоа да го видиме како е во циклични и сезонски периоди, нормално, јануари и февруари капиталните инвестиции се помалу и како последица на временските услови, на работите во на терен, дека градежниците не можат да работат, но такви услови, нормално е степенот на реализација е многу помал, но мислам дека ќе се рекуперира некаде до крајот на мај. Токму и со очекуваните зголемена потрошувачка на лична потрошувачка во тој дел. Веројатно ќе имаме вообичаено или после избори да го имаме, бидејќи и завршуваат и антикризните мерки. Како што кажав, зборуваме за стотици милиони евра, што сега во овој период веќе се планирани во буџетот и може да се исплакиат и во изборија како план. Во овој дел, еве пробувам информативно како теза го спомнавте јавниот долг, 8,5 милиарди евра, заклучно со крај на декември 2023 година, како апсолутна бројка на вистина е голем, но ова е сепак игра на бројки и методологија, па податокот вели 59,4% мислам од БДП, или 54 беше заприка 9%, се едно е под 60% од онаа граница зацртана во фискалните стратегии. Вие велите, внимателно, фискалниот простор на задолжување веќе не е стеснет. Апсолутно дека треба да се води сметка, затоа што крајот на краиштата тоа е и законска определба сега. Од подамно кога е донесен закон за буџети, каде што е проектирано дека не сме да биде повеќе од 60%, освен кризни периоди и каде што има одредено оправдување за такво нешто. За среќа ние не можеме да се реферираме на тој параграф од законот за да се оправдуваме, но едно нешто што загрижува уште повеќе е неевидентираниот јавен долг. Значи, кој долг е тој, професоре? Каде не? Па ева, ако се осврнеме, бидејќи владата донесе закон што без запозорување, јас лично сум го иницирал одамна тоа, значи многу поодамна зборам за тој невидливиот јавен долг, кој што никој не може да процени реално, но ако земаме сето тоа, колкав е долгот на локална самоуправа, на општините, кој што се акумулира постојано, колкав е долгот на јавни предпријатија, како на локално, така и на централно ниво, колку се превземени обврски, на некој начин подпишани договори, а не се пријавени, и колку се втасани обврски, а не се исплатени. И сега, според законот, постојат обврска за евидентирање и регистрирање на таквите обврски кои втасале за исплата, а не се исплатени поради икс причини. И се рачунат за доспејање. И апсолутно се рачунат како дел од јавниот долг. Кога сето овај корпус на овие причини и овај износ би се додал на јавниот долг, кој што сега се движи околу 60, моментално може да се каже 62,5%, но како и да е да не играме тековно, бидејќи тоа обично треба на подолг временски период да се мери поточно, мислам дека ова второто е позагрижувачки. Затоа што ние само во судските лавиринти, ако влегуваме, разни судски пресуди, кои што во процес на реализација, во било што каде што државата индиректно е должник. Потоа, позади сите локални самоуправи, државата е собственик, позади сите јавни институции и, да речем, еве, високообразовни институции кои што се финансираат од државата. Колку тоа би изнесувало е голем прашалник. Еве, само една врача. Ние имаме донесено некој акт во високообразование, каде што според нормативи и стандарди треба сите универзитети, зборам за јавните, да ги обезбедуваат тие услови за да функционираат. А тоа не е измерено како фискален импакт колку ќе влијае. Ако одиме по таа
крива. И по тој диаграм ќе видиме дека тоа се огромни износи, а кои што треба 3-4 годишни буџети за високо образование, да, за да го тоа апсолвират. А крајот на краиштото, ако одиме по закон, тоа следува да се измери. Затоа што не е се уште фискалниот импакт на секој акт кој што се денесува на било кое ниво. Значи тоа може да биде и на микрониво, на ниво на предпријатие, јавно предпријатие, општина и така натаму, институција, јавна институција, преземање врски, кога сето тоа би се евидентирало, тогаш тоа би се проблематизирало и мислам дека би било далеко по повисок тој јавен долг од колку. Од овие 8 милијарди што ги напишав. Професоре, не ви сова сигурно првите избори вака да ги следите. За нас поинтересен дел од оној политички, он каде што доминира, нели, темата со ставните измени и европските интеграции, економијата. Поразговаравме, програми дел од партиите објавија, дел се уште не. Интересни лицитации со бројки, јас ги напишав овде, и вака сакам интересно е да ги прочитаме чисто за гледачите. Плата, например, СДСМ вели 600 евра минимална, 1100 евра просечна. ВМРО ДПМН е 55.000 нови вработувања, 5.000 динари за секој пензионер. На тоа СДСМ ке рече 500 евра пензија до 2028, 20.000 динари минимална пензија. Слушаме ние вакви лицитации со бројки. Ама дел од економистите, па и ние новинарите, велиме, како до тоа? Со кои пари? Ако вака ги погледнеме лаички овие ветувања, си замислам некој буџет од 7-8 милиарди евра, за да може, нели, се тоа да се елементира под предпоставка дека никој нема да скрати веќе дадено право социјална помош. Така, таа може само да расте, не може да се скрати. По овие земјоделските субвенции, таму имаме целосна лицитација, 100 милиони, 150 милиони, без да имаме анализа каков е фидбекот или вие што би рекле тоа едно евро влез додадена вредност што ни враќа во земјоделството. За ова да се оствари, треба или целосна радикализација, промена во буџетот, веројатно, структурна, или нови задолжувања, или нешто во овие ветувања не штима и не се допира. На жалост, на краток рок, мислам дека ниту едно, ниту второ, ниту трето се можни. Кога зборам на краток рок, мислам на циклус од година, две и така натаму, затоа што ние одамна сме го потрошиле фискалниот простор. Значи да не си мислат партиве дека ќе се издадат евроврзница 1 милиарда 500, 700 и така, една ќе враќаме, друга ќе пополнуваме. Па види, тие може да влегуваат во такви, да речем условно, такмичења, кој што повеќе ќе вети. Ми тоа утре ќе се врати бумеранг, на било кој да е. Ние само билдаме очекувања нерационални, од кои што ќе имаме проблеми. Не е случајно што ние веќе 3 декади сме во ова тенденција и тренд. Обечавате дека ќе имате зголемување на плати, а знаемо дека тоа не се проследува со зголемување на продуктивноста, ниту се зголемува со иновации, ниту се зголемува со капацитет на институции за да навистина тоа се проследи. Значи само административно велиме, зголемуваме минималец, да, меѓутоа после ќе ги видиме последиците, значи последиците доаѓаат дури и по инфлација. Подвлекуваше и пред 6 месеци и сега Светска банка дека токму еден од проблемите е зголемување на платите со побрза динамика од продуктивноста. Ако гледаме факторската продуктивност, кај нас е многу слаба, поготово делот на работната продуктивност. Ајде капиталот и така и така, ми тоа работната продуктивност е многу слаба. А зашто тоа? Ние имаме човеков капитал, многу мала продуктивна работна сила која произведуваме. Дури работната сила опаѓа. Ние имаме проблем со изнаоѓање фактор на труд. И сега по сите овие компоненти, ако гледате буџетот, 70% се социјална компонента во расходната страна и трансфери. И сето тоа, ако узеаме, во ваква состојба на субвенционирање за социјалните фондови, апсолутно е неодржливи се овие, да речам, обечања. Поготово што имаме дури такви обечања кои што велат дека и даноците намалуваме. Да. Каде пониско? Ние, реков, во делот на јавните приходи, освен Косово, ние сме најниско во регионот, како учество. Некаде околу 30-31% во бруто домашен производ.
кој што ни треба фискална конвергенција, Европска Унија тоа го бара. Мора да се доближуваме прилично системот да биде оптимизиран како што се, нели, нивните фискални системи. Ние се движиме напротив. Одиме во супротна насока. Институционалниот капацитет е опаѓачки. Други обечава дека први две години ќе потикнаат приватен сектор да привлекуваат од јавниот сектор вработени. Дури обечава 24 месеци без со исплата на придонеси и данокот на личен доход од страна на државата. Што ќе се случи? Па тој филм ние сме го виделе 99-та година, кога со програма на финансирање, значи пред 25 години, со програма на финансирање Светска банка ни замина 3500 вработени најдобрите во тоа време. Зошто мислите дека професоре тој модел ни ние сега имаме нели форми преку агенција за вработување, министерство се субвенционираат плати за вработување на млади до 29 години? Тоа се мали бројки, ограничувачки. Јас го имам разгледано тој оперативен план, по 1000-2000 луѓе се работи нели или може. Таму тоа се најдобрите. Вие ако рачунате дека ќе внесам... Зошто како системско решение, ова и сегашната власт го имаше како форма, го најавуваше, мислам, Дамјан Манчевски, трансфер на вработени од јавен во приватен сектор, каде што државата нешто нели ќе помогне, ќе го услови работодавецот, но да го направиме тој трансфер во јавната администрација. Зошто сметате дека ова како таргетирано решение не е? Ја мислам дека е многу погрешно тоа решение, затоа што на терет на цена на чинење на државата, на јавните приходи на државата, ќе треба да се субвенционира нешто што ќе даде негативни ефекти. Затоа што тогаш ќе бидат привлечени најдобрите. А ние кои што го следиме институционалниот капацитет, човековиот фактор е најслаба рак рана во јавниот сектор. Нас ни опаѓаат услугите во квалитет, а растат во обем. Значи, како што раста буџетската намена за нив, паѓа квалитетот се повеќе. Ние што постојано секој ден се суочуваме со институционалниот капацитет на институциите, гледаме колку се тие слаби. Значи, затоа што тој што е способен, тој што е со вештини, IT вештини, говорни вештини, јазични вештини, комуникацијски вештини, тие први ќе напуштат, тие и така напуштат сами, затоа што ќе ги зема приватниот сектор и со задоволство ќе им ги плати и придонесите. Да. Зашто државата треба тука да субвенционира? Mm-hmm. Мислам дека е тоа апсолутно погрешно. Погрешно. Тоа звучи добро, ги разбирам, предизборно звучи атрактивно, меѓутоа мислам дека ќе обештети уште повеќе. А тоа се рак рана две работи. Човековиот капитал ни потфрлува и, од друга страна, аспектот на подобрување на работната сила и таа асиметрија на пазарот на трудот, кое што ние се повеќе се шири. Значи, да, тој геп се шири. Тоа веќе стана хроничен проблем кај нас. Професоре, во однос на пензиите, ги спомнав, мене ми се интересни, 5000 денари, например, за секој пензионер или минималец, минимална пензија 20000 денари. Ова се вака интересни бројки. Со години ја водиме таа дебата за одржливост на пензискиот фонд, може би дојде во една фаза кога се стесне тој буџетски дефицит во смисла на зависност од државата, но и натаму мислам дека над половина милиарда евра годишно државата двои за да ги алиментира сите пензии навреме, му префрла на Анита, не е стесна тој просто, тој може би процентуално 1-2%. Процентуално, веројатно бидејќи сумата се зголемува така, сумата се зголемува и тоа сега изнесува 550 милиони евра годишно. Тоа е значи сумата буџет... што мора да го да го алиментира, за да се платат пензиите. И тоа тековните пензии. Сега, ако продолжат уште со динамиката на растот, а без да се продолжи со ново вработување, со нова вработеност, од каде ќе генерирате? Освен ако не ги искористувате, или да речам, повремено да ги искористувате, средствата кои што се во вторите столбови. Па спомна професорот Поповски, вашиот колега овде во ова студио, дека препознава форма на национализација буквално со овие зборови на приватните пензиски фондови, каде што ние сега плаќаме. По моје размислување, тоа би било многу погрешно решение, затоа што може би на краток рок, на мандат, нели, изборен мандат од 4-5 години, врши работа. Ќе вземете милиарда и 500 тамо, и наместо да финансирате по 500 милиони, ќе финансирате по 100 милиони од буџетот. Значи, ќе добивате простор и релаксирачки. Ама тоа е катастрофа.
И не знам, не сум сигурен, јас правнички сега да не навлегувам, да, колку е тоа изводливо и уставно, затоа што се таму корисници поединци. Да. И тие кога правеле избор во кој столб ќе одат, им е дадена гаранција дека тие столбови ќе функционираат капитално. Значи, тие ќе бидат задолжени да ги одлобуват. Сега причините дека тие чинаат доста, имаат административни трошкови за функционирање, да биде нешто за, као што велат и национализирање, не дека немало такви примери во светот. Имало, меѓутоа, сериозни држави не би чепкале во тој дел. Тогаш на младите, релативно просечните генерации, би им наштетило во нивната перспектива во делот на пензискиот систем колку ќе биде одржлив. И така тој не е одржлив. И така тој се финансира од даноци, да, другите даноци, не од придонесите. Ние, ако ги споредуваме и придонесите во висина, во пензискиот фонд, ние сме најниско од сите земји во Западен Балкан, освен Косово. Кај што и нема воопшто, Косово плаќа работодавачот, 10% е поделен меѓу работодавач и работопримач. Меѓутоа, сите други држави ги имаат стапките по 3, 4 до 5% повисоки на пензискиот систем од колку наша. Добро, професоре, втор пат или трет пат во емисијава споменувате интервенција, даночни реформи, дека ние најмалку приходи имаме споредбено. Треба ли да се направи некоја промена во даночниот модел? Ние бевме сведоци кога се посегна по такви интервенции, се донесува законски решенија, па се откажа владата, па пак нешто измеѓу некои хибридни решенија. По моје размислување што тоа, треба да се направи? По моје размислување тоа беа многу погрешни интервенции и владата што се коригираше во тој дел. Во делот на, да речем, тоа блага прогресија која што се воведе, нели, 10 и 18. И таа не беше кој зна каква прогресија, мислам дека прагот требаше да биде повисок, за да не зафаќа голем број на даночни обврзници. Тој праг и ден денеска јас сум за се издигне на над 132.000 денари, поточно на над 2.000 евра. Бидејќи денеска имате се повеќе, да. Нели станува збор за информатички технологии, велат ни бегаат вамо, да, и тоа беше првата реакција. И мислам дека тоа се решава со прагот. Дори 2500 нека биде, по основа на просечните плати што ги гледаме, тоа не е голем греф. Проблемот е што за тие работи знаемо како се вршеше притисок од стопанските асоциации. Па каде се очекувале вие стопански асоциации да ве подржат во задржување на прогресивни даношни системи? Сите земји на Европска Унија имаат прогресивни даношни системи и тоа со маргинални стапки далеко повисоки. Ја не сум за тоа. Треба период на прилагодување, но мора да се вратиме во, би рекол, блага прогресија. Е, нека биде 10 и 13, по втора година, 10, 14, 10, 15, едноставно да се влезе, затоа што имаме и сценарија направени во, при моделите на даношните реформи во тој дел. Потоа, даноците на имот, даноците на богатство, потоа даноците на профит. Дори една од проекциите е дека даноците на профит би се намалили на 5% за мултинационалните компании кои што остваруваат поголема добивка од 70 милиони евра. Една од понудите во одредба. Да, малко е тоа нелогично. Не само нелогично. Други прашање во однос на домашните бизнеси. Не, па тоа не само тоа. Тоа е спротивно и на тенденциите. Вие знаете дека ОЕЦД воведе така наречен глобална даночна стапка на профит, кој што е минимум 15%, вели минимум, за сите компании кои што на консолидирана основа остварува 750 милиони евра промет, не добивка. Сега, знаете тие компании што ако не го плаќаат тука, ќе го плаќаат во своите земји. И ние тука доснеме, ние како фискален совет дадовме тука и конкретна сугестија. Што е можно побрзо да се воведе тој данок, за 2024-та по основ на таа, бидејќи влезе во сила од 1 јануари 2024-та, сите земји го имаат воведено. А ние не сме го воведеле, за да суште мислиме, окей, тие велат ефективна даношна стапка, знаемо што тоа значи, дека било да чепкате во основицата, основата, бидејќи треба ослободувањата тогаш да. Меѓутоа тогаш што големи ослободувања, вие создавате големи вентили за
преливување на даночната основа, на даночните приходи, така да тука е, мислам дека погрешен пристап апсолутно. И сега вака ако не слушаат бизнисмените и од у нас што со нив го разговараме, ќе речат да, ние ќе плаќаме нови повисоки даноци, а некој таму ќе го пљачка буџетот, нема да знаеме за што се троши. Прашањето е принципијално, ние не сме против високи даноци, ама сме против овој начин на менеджмент на буџетската единствено каса. Единствено нешто со кое јас се слагам со нив е тоа. Значи тие на вистина се во право во тој дел. И право, бидејќи тие како даночни обврзници го полнат тој буџет, плаќаат вработени и одржуваат економијата. Анита, со ваков капацитет институционален, со начинот како ги управуваме, речеме институциите, како управуваме јавните финансии и целосно. Не мислам тука само јавни финансии во смисла Министерство за финансии. Да. Министерство дистрибуира после и на некој начин е онај стюард во тој дел како се троша. Апсолутно. Да. Меѓутоа, во тој дел тие се во право. Тие не се во право која вела дека во време на кризи не се прават промени. Ако одиме во историјата 100 години назад, најголемите промени на даноците се прават се правеле во време на кризи. Бидејќи тога се рефлектира во тој дел. Еве вашата реченица, токму таа имам извадено од еден панел. Најголеми промени во даночната сфера се случувале токму во време на најголемите кризи. Па еве, прецизен бидете. Сега ние веројатно имаме криза, се уште трае. Што ми имаме на сила антикризни мерки, имаме изборна година. Очекувавте нешто конкретно во партиите? Треба ли да посегнат по некои конкретни предлози кои значат одредена политичка цена во негативна смисла на зборот, бидејќи од ова што го гледаме супер популизам, само уште да најдеме пари за ова се да се испорача. Ама треба да прочитаме структурни реформи. Одреден пакет, еве ги споменуваме фирмите извознички кои постојано се жалат поради фиксен курс на денарот, не можат да се тркаат со таа нивна конкурентност и неконкурентност на пазарите. Имаме домашни бизниси што велат обесправени сме према во однос на странските инвеститори кои се уште располагаат со децениски бенефиции по различни основи. Треба ли некој да посегне и вака на гласачеве да им рече да, администрацијата 130.000 денари, планираме физички да намалиме на 100.000 денари, ама тие 30.000... Вработени, мислите? Вработени. Тие 30.000. Имаме план за нив, имаме пакет. Да, ке растат даноците, ама и фирмите ке добијат за возврат, други услови за стопанисување, правна држава, тука веќе да не навлегувам во таа тема. Вече се сите, речем, субјекти сериозни, правеле во нивните програмски проекции и една од главните теми е фискална консолидација, која што зборевме цело време. А заправо, која влегувате да видите што обечаваат, тие не произведуваат консолидација, тие ќе произведуваат фискален земјотрес, ако до тоа се остварува. Така да, ја го гледам тоа исклучиво како вокабулар предизборен, но не и реален. Мислам дека тие се во право која вела дека треба да ни бада време на предвидливост. Значи, мора економските агенти да имаат време за предвидливост. Не може вие да дојдете веднаш и да применувате без одредени проекции, анализи, направени на основа научна и стручна анализа, кои би биле последиците од тоа. Значи, голем или мало даночен терет се мери по однос на маргиналните ефекти што ќе ги создаде теретот. И тогаш не станува збор дали 30% е многу или мало. Ова е делот на теретот, маргиналниот дел. Друго е квалитетот на услугите што ги нудиме. Ајде да почнеме еве од образование, да бидам и самокритичен, не самокритичен. Во право е што не прозиваат се повеќе дека ние плаќаме даноци, ја финансираме високото образование, па ако сакате и стручното средно образование, а немаме профили на пазарот на трудот. Што е вистина? И голема вистина. Како состојбам? Тоа е голема вистина. Ево, тој дел тие треба да притискуваат. Затоа што ние во ваков систем на високо образование, со ваков систем на здравство, со ваков систем на социјална заштита, социјални, со ваков систем на алоцирање ефективно користење на средствата за субвенционирање. Ние имаме 2% од бруто домашен производ субвенционирана електрична енергија, односно електрична компанија. Компанија која што произведува електрична струја. Тоа се 250 милиони евра годишно
To je ogroman iznos. Da. Samo zaradi elektoralni efekti i pridobivke. Zašto bi... Dobro, ma krajnji od efekti vidiča, to je subvencionirana cena na električna energija za pojedinci i za građani, pa nije koliko otvori me pozadnje, ili pišu va državata i ima određen iznos i suman, ili te da. Državata, da. Koliko ne plaća, da ne posetuje. Da, to se primjeri samo, to se kako primjeri, da. Da, kako primjeri, kako fudlif imame, znači na... Da, ma ovo, berzata, ako odime sega da vidim električna energija je negativna cena. Vidjeli da ima i negativni situacije u berzi. Da. Na električnite berzi. No, kako ideje? Sakam da kažem deka tije se vo pravo vo delo koja barat kvalitetni uslugi, koga proziva deka ova što nije plaćame danoci, ne ni se obezbeduvat i osnovnite, da rečem, preduslovi, ekosistemot ne funkcionalen, ne Pravna znam... država, profesori, sami od, znajete primjeri, kompanija budi po 3, po 4, po 5 godini, sudski sporovi ne može primjer da... да истера правдата. Значи, сето тоа е контекстот во кој Види, треба да се работи. Анита, ја мислам дека конечно е време за некој, да речам, широк консензус. Ние ако одиме вака цело време, едни на други да се оптужуваме и да се обвинуваме кој помалку трошел и кој повеќе трошел, кој создавал нова вредност, кој не... Тука ќе се вртиме во вициозен круг ние. И така сме 30 години. Се вртиме, да, веќе. 30 години сме во вициозен круг. Тука е време за да се направи еден широк консензус во делот за да обезбедуваме конвергенција на се. Институционална конвергенција, реална конвергенција, конвергенција во делот на системите на образование, на здравство, на сите социјалните фондови и така натаму и така. И тука не може една партија, односно една коалиција да ги обезбедува овие без широк консенсус. Вие знаете дека ние правевме... Кога говорите, вака теоретски фино звучи кога ќе речете широк консенсус. Вие треба, да бидете, вие треба да бидете спремни за кога ќе оземете власта во првите месеци на владење да ги правите реформите, убедени дека ќе ги изгубите веднаш наредните избори. Значи, дали имаме таков, дали имаме таков лидерски капацитет? Не. Значи, денеска, кој да ги добие изборите, свесен дека ова ќе продолжи овај вициозен круг, треба веднаш да влезе во избори. Знаете, се работи за човеков фактор. Ја пак се враќам тоа. Сум во високо образование и гледам како функционираат институциите. Најважен фактор е човекот. Гледайте вие, ако сакате и во реалната економија, реалниот сектор, кои се најдобрите компании? Тие кои што се водат од луѓе кои што имаат и знаење, и посветеност, и знаат да ги алоцират како што треба ресурсите. И тие се најуспешни. Било од кој сектор да вземе. Ние обратно се однесуваме. Со надеж дека да купуваме време, затоа што по... Една и пол година по овие избори ќе дојдат локалните избори. Па ние постојано ќе бидеме во избори. Да, на година и пол има некој просек, правев математика. Сега, кој тоа ќе го прави денеска? А тој што треба да прави овие реформи, треба да биде убеден дека следните избори ќе ги изгуби. Ама по 5-6 години ќе биде повратен како триумфалиста. Така само се прават реформи. И не мислам дека ова... јавна администрација од 130 да намалим на 100.000 работени. Мислам дека дури и не е тоа голема баласт во моментот. Проблемот е што тие не се користат како што треба. Проблемот е што не постои систем на мотивација. Абе, индивидуална мотивација. Знаете, држава крајот на крајот, јас знам дека еден од многу угледните економисти ми кажа дека, викам, каја е формулата зашто Србија успева многу повеќе да биде водена соодветно на економски план. Шо, околу 5 милиарди имале странски директни инвестиции. Јас дека тие се 3,5 пати по голема држава од нас, ама не се 11 пати по голема од нас. Така да, еве некоја пропорција. Тој ми рече сосема во право, вика, знаете, тие го водаат државата како компанија, корпорација, по тие параметри. И кога може една Србија со 8 милиони или 7 милиони жители да се води на тој начин, што не може една држава која ше има 1.400.000 жители во моментот, може би и помало. Да. Веројатно ќе се сведеме на прашањето дали се сака или не се сака, не дали се може или дали не се може. Овдека една кратка пауза, професоре, ќе направиме и продолжуваме со вториот дел околу инфлацијата, сакам. Една пауза и продолжуваме со вториот дел од анализа.
Одиме со вториот дел од интервјуто со академик Абдулменав Беџети. Професоре, ај околу инфлацијава малку, 3,4% јануари-март во споредба со лани, гледаме статистичко дека статистички се намалува сепак. Инфлацијата не е, мислам, раста, ама не е со тие стапки, како што знаеме, ценовниот притисок попушта. И сега, кога ги правиме прилузите за во вести, ќе ги прашаме граѓаните, тие револтирани лути велат, се намалува таму во Завод за статистика, некаде во тие математики, еве, повторно не можеме да си дозволиме се што треба, не можеме да го истуркаме месецот. Еве и Светска банка запишав, една третина од граѓаните воопшто во анализата покажува дека ако не го примат, не ја примат месечно платата, не може да го истуркаат месецот. Да, Анита, сосема в право сте, целосно вака ако се гледа не само кај нас, туку глобално е трендот на смирувачка инфлација и се очекува во годината да заврши со околу 3-4%. Значи, ние имаме проектирано некаде 3,4%, колку што е преше проектирани растот оваа година и може би ќе биде и пониско, затоа што наредната година веќе се очекува на 2,5 и да дојде на она нормалното, но не се изненадуваме ако навистина се доаѓа до фискална експанзија изразена, значи и други фактори. Тоа што е најважно, ние треба да бидеме посветени многу во структурата на потрошувачката кошница и затоа нашите граѓани не се согласуваат со тој процент. Затоа што тие кога одат на зелен пазар, кога одат на да купуваат базични производи, а знаете дека нашата потрошувачка кошница е многу поскапа. Е, да, основните прехранени производи, домаќинството и сметките, тоа е. Затоа ние така ја почувствуваме, односно граѓаните ја почувствуваат како таква. Сакате да речете дека нив не е 3%, бидејќи они се подпираат на основните, каде што таму е растот. Точно така, таму може би се уште 7-8% и така натаму. Да. Ако што и статистички може би се мери, меѓутоа знаете, статистички е пондер во однос на колку се учествува кошницата, структурата на кошницата, сега да не теоретизираме. Но, многу е важна таа базична инфлација на базичните производи, на производите кои што 70% од населението ги користи. Таму имате цени на рекреација, таму имате цени на рекреација, таму имате цени за култура, култура имате, да. Кој стигнува до тоа. Меѓутоа, тоа може да биде 10% од население. Јас. Од таа гледна точка, ние треба да се справиме и понатака. Има и такви кои што слушаме дека треба да се релаксираат монетарните политики. Ја не сум пристаница на тој пристап се уште. Треба да бидам многу внимателни, затоа што ако се врати тој повратен ефект, ќе почне таа спирала, плати инфлација, плати инфлација. Да, таа трка, тоа што нема крај. Така, веќе ние си ја гледаме дека тоа се почувствува. И Светска банка подвлече исто така на тоа предпазливост. Така да, од таа гледна точка, за тоа е проблем инфлацијата. Инфлацијата е проблем кај сиромашните слоеви. Бидејќи целата плата ја трошат за основни, дури и не стасува. Дури и не стасува. Дури и не стасува и кај ниф инфлацијата сигурно не е 3%. И затоа таа е толку проблематична. И граѓаните толку ја чувствуваат. Абсолютно. И тој животниот стандард на нив им е многу поскап во однос на примањата што ги имаат. Ако ги правиме тоа, да речем, не е просечната основа наидеална во тој дел. Треба да се зема медијана. Значи, слоевите на населението и да се мери со медијана, за да сакаме да видиме на вистина кого највише погодуваат. И кои цени погодуваат највише. Тоа да, е веројатно, тоа се оние основните прехранени производи и сметките што мора да се платат за струја, за вода, за комунали. Спомнавте околу монетарната политика, мислам дека Европската Централна банка сега последниот пат не направи корекција во каматните стапки. Токму поради тоа и јас подвекувам дека се уште е прерано, ако што алудира многу мина. Да, веќе прогнозите се дека одиме кон олабавување на монетарната, тоа во превод значи може би поефтини кредити. Затоа што крајот видите, прв пат се случува да на некој начин, да речам, банкарскиот сектор е малку понапред дури од олабавување монетарните политики од Централната банка. Што и добро, тие почнува, значи, да ги намалуваат нивните цени на нивните производи, во случајот на парите, во однос на пред една година, пред две години.
Така да тие се однесува многу економски во тој дел и таа логика тогаш зашто треба да ја сведуваме дури и Централната банка под тој притисок, кога тие треба да ги следат што прави ФЕД, Федерални резерви, да, што прави Европска Централна банка и слиш. Добро, но кога зборуваме еве за монетарната политика во глобала затегната, значи сигнал до банкарите да водат порестриктивни, нели, поскапи кредити да ни дават. Забавената кредитна активност значи еден параметар за забавена економска активност. Така тоа е еден пак повторно, како да го кажам, зачаран круг. Професоре, околу ризиците за инфлацијата, ние имаме оптимизам за годинава и Народна банка има оптимизам. Бизнисмените имаат оптимизам, ама не го очекувавме можеби Израел и Иран. Денеска погледнав барел 90 долари, веќе се лицитира повторно 100 над 100. Кај нас голем удел има како импут, нели, бензините, горивата, повторно цената на златото скока. И повторно еве се плашиме дека таман можеби помислевме дека малку ќе здивнеме, но фризик за инфлација. Да, тие глобални ризици постојат. Постојано се надворат нашето влијание, па некој пат и проектирање, но треба да се следат многу внимателно. Значи, има сценарија кои што треба да се прават такви, да речам, стрес тестови, следење на состојбите, како се движат. Лично, јас сум оптимиста малку во тој дел, дека ова е на некој начин некоја предигра, која што се случи. Мислам дека малку Израел беше под голем притисок од западниот свет, и сега од агресор да се прикаже како нели victims. Веројатно, најверојатно тоа е состојбата сега топло ладно во тој дел, но треба да се следат апсолутно без некое, не знам, плашење премногу, затоа што крајот на крајштата е не сме некој фактор во тој дел. А имаше од властите, нели, во Техеран, некога е предупредувачки напад, кој што не би сакале никој од нас да ескалира и така натаму. Како и да ова, имаме активни војни жаришта со Украина, Русија, вриен или на истокот, ризиците се уште се присутни. При крајот на интервјуто сакам да ве прашам, разговаравме. Фискален совет, што се случува со ова тело, конститутивна седница, 11. октомври 2023. Прашувам особено што ова тело, екипирано во состав, зборувам на три елитни имиња, меѓу нив вашето, професорот, банкарот Глигор Бишев и професорката Мирјана Трпевска. Марина Трпевска. Надлежност да се следат особено оние проблематични точки. Зборуваме, нели, за јавен долг, потрошувачка, буџетските трошења, приходи, расходи. И до каде сте? Ние, како што рековте, се конституиравме на 11. октомври, меѓутоа беше формирано од собранието некаде од 20. септември. Значи, три недели пред тоа. Ова е лани. Зборуваме за лани. Да, во основа на Законот за буџети и член 11. од Законот за буџети предвидува во детали организирањето на оваа институција како сосема независна институција и мислам дека многу убаво е дефинирано нормативно таму. Ценам дека и составот на Советот е таков, кој што со соодветен интегритет, кој што независат под било какви влијанија, се во нивна кариера, да речем, кој што им е при крај, кариера кој што не би се ниеден од нас дозволило да се компрометира, и цениме дека ние веќе правевме големи активности, затоа што на време, согласно законот, на 30. ноември испорачавме критично мислење за буџетот 2024 година. И тоа 8-9 страни. Мислење кое што е постирано сега, веќе од пред една недела и во Версаната. Потоа, 2 месеца покасно, 3 месеци покасно, дадовме и мислење во однос на фискалната, ревидираната фискална стратегија на државата, односно на Министерството на финансии, и дадовме и конкретни укажувања и конкретни предлози и решења. Едно од тие решења се е делот на
невидливиот јавен долг, скриениот јавен долг, да, токму таму ќе го најдете. Јавниот долг од јавни предпријатија, од локална самоуправа, неприкажан и така натаму. Потоа, решењето за глобален кооперативен данок, кај меѓународните компании кои што ако не го платят тука 15%, на нив е цена секако, значи пред распределба на профитот, тие мора да го платят тоа 15%. И сега зашто да им се дозволи да го пренесуваат во нивните земји на потекло, кога треба да го платят тука. Така да имаме и соодветни решенија во тој дел на проекциите, на ревидираната фискална стратегија, во делот на проекциите, укажувања колку ние мислиме дека би биле пореални, почнувајќи по една методологија од проектирање како се оценува макроамбиентот на глобално ниво, регионално, Европска унија, па и кај нас исто така. Така да, од таа гледна точка, мислам дека ние немаме некоја право да конкретно забележуваме. Не сме контролна функција, ние сме советодавна функција, но ценам дека ќе се задржиме во тие решенија кои што законот ги дефинира. А таму се правилата, фискалните правила, изрични, како што испомнавте, не само јавниот долг, туку и другите фискални правила. Да, министерот за финансии актуелен често велеше дека во студио воведовме едно важно економско фискално правило дека процентот на буџетскиот дефицит не сме да надмине како беше капиталниот. Ама тоа правило беше, мислам, само неколку месеци. Не, тоа правило е проектирано во 2024. Имплементирано, верам. Е, сега, доаѓаат ситуации, ние не правиме месечни, ви кажав, и затоа што не се реални. И законот предвидува тромесечно ние да правиме одредени оценувања. Кога ќе заврши, значи, податоците ќе се објавуваат за март, ние ќе го направиме за првото тромесечие. И така наводно. Значи, предвидени се одреден роковник во тој дел, и мислам дека имавме одлична институционална соработка до сега во тој дел, почнувајќи од Комисијата за финансирање за финансирање и буџет при собранието, да, па со сите други институции, со Стопанска комора, со МАНУ, со економски факултети на соодветните универзитети, сега и правиме и меморандум за разбирање за да соработуваме и така натаму. Малку сме спречени во делот на комплетирање, во делот на функционирање за вработување на луѓето кои што се предвидени таму поради и изборните активности и причини. Но мислам дека една од по нормативно е една од најнезависните фискални институции во регионот од Западен Балкан. На пример, ќе ви кажам само да знаете, во Србија тоа е конституиран одамно. Ама членовите ги предлага председателот на Србија. А не институции независни. Кај нас членовите ги предлагат независни институции. Еден го предлага МАНУ, колку толку, тие се сепак независни. Другиот го предлага Народна банка, третиот го предлага Државниот завод за ревизија. Како номинирање. И самиот состав покажува дека се предусловите за сосема независна фискална институција. И сега ќе зависи се. Да даде некоја објективна... Апсолутно. Некој објективен совет. Абсолютно. И сега, ако ве прашам, како совет, што би го чекал новиот министер за финансии? Вообичаено, мислам дека веднаш ќе треба разгледување на состојбите во однос на фискалната состојба во државата и најверојатно ќе оди со ново проектирање на состојбите однос со ребаланс на буџетот, било од приходната страна, било од расходната страна, за да се имплементираат промените на политиките и заради кондиционирање на фискалниот капацитет на државата, за да не дојде до времено нарушување на фискалната консолидација и така. Да очекуваме добри времења, би очекувал од идниот министер за финансии да користи добри стабилни времења за да прави добра фискална консолидација. И покрај тоа што теоријата вели се ова е илузија, бидејќи политичарите во добри времења мислат дека лошите времења нема да се враќаат, нема да дојдат. Но тоа е факт. Кој да е свесен, кој да е министер иден, може би и постојниот,
би требало да води сметка за овие аспекти. Дури една од моите препораки по едно од интервјуто пред 3 недели е тоа во искажано и во вебсајтот, дека јас укажав за водење сметка во однос на предизборни, би рекол, фискални гимнастики. Ево типот на лиферирање, од типот на фабрикување на податоци и така натаму, мислам дека никој нема корист од тоа. Денеска има такви алатки кои што многу лесно ќе се утврдуваат што се состојбите, и лично мислам дека во тој дел, еве и јавно да кажам дека Министерството за финансии беше за пофолба во тој дел. Ве побараа не од некоја партија да учествувате во креирање на партиска програма во економски дел, да комуницирате? Не, за среќа овој пат ме оставиле на раат. Да, може би премногу некоја што е гласен критичар по сивилот. Може би велам. Моето последно прашање, кога влеговме во НАТО, позиционерите ке речат требаше да се случи инвестицијски бум. Таа приказна не ја видовме. Сега, исто така, позиционерите велат со влезот во Европската унија или почеток на преговори, нема да ни дојдат однаш ниту пари, ниту инвестиции, додека ни си ја завршиме дома реформската агенда и задача. Но сепак, еве, тргнувам ментално. Ако размислуваме дека Европската унија не ни е во моментов алтернатива, бидејќи не сме подготвени да платиме политичката цена, каде е нашата алтернатива? Колку ни е важно, професоре, да останеме на тој курс кон Европската унија? Ја не гледам алтернатива, да бидам искрен, затоа што овој теми се доста чувствителни. Сме ги имале дебатирано и во МАНУ, со одредени образложенија, не само чисто онака нормативно да исфрлуваме, меѓутоа на вистина нема друга алтернатива освен можеби приближување постепено. Ја не знам кои би биле тие, какви ќе бидат решенијата во тој дел, да се надминуваат овие процеси. Меѓутоа, ако задоцниме, нас ќе ни се испразни државата. Верувајте дека барем во некои трендови што ние ги следиме, во текот на годината, само во тетовските средни училишта, во текот на годината, напуштаат училиштето повеќе од 200 ученици. Знаете што значи тоа? Само во тетовскиот крај. Да, и така на истокот, мислам, и Штипе, да, иста ситуацијата, Струмица, на жалост, целиот тој потек. На жалост. Така да, од таа гледна точка, мислам дека треба да ги следиме примерите што се случија, да би некој вели дека па да, ние ако не ги правиме домашните задачи, ништо од тоа нема да дојде, тој инвестициски бум и слично. А како дојде тој инвестициски бум во Бугарија? Ако дојде во Румунија? Значи, ние знаеме кај беше Бугарија 2007 година? Значи, самото заченување покажува введување некој систем на вредности. Ние ако чекаме прво да ги исполнуваме сите предуслови, односно да намалиме правна држава да функционира, корупција да намалиме, да, и така натаму, тоа многу тешко ќе биде надворот Европска унија. Ние мора да признаваме дека внатре ние сме во Балканот навикнати да функционираме под притисок. А ја често ке речам, три децени сите политички елити има можности, прилики, некои од нив нови ликови, некои старо-нови, па видовме до каде сме. И само на крај да ве прашам, имате нов председател на МАНУ, каква е соработката, функционалноста, како институција? Не се изостанува никој пат ова прашање. Да, мислам дека, некој негови мислам нови дека, последни, да, изјави. Абсолютно, да. Да. Мислам дека за сега е многу покоректно, сите аспекти, но имаме проблеми сепак, нели, во однос на регулирање на, да речам, статусот на таа институција како институција со посебен јавен интерес. Но за посебен јавен интерес таа треба да покаже посебен обществен придонес. Е сега што е попрво? Ние се бориме за да обезбедуваме тој статус јавен интерес посебен, елитарен јавен интерес, ама без да водиме сметка за обшествениот придонес. Прво, ја имам друга теза.
koje се е супротно на тоа што е на нив. Прво, ние треба да покажеме обшествениот придонес. А како, професоре, кога го говорите, јас и со академик Такив и ти често разговараме на оваа тема. Како да го покажете? Имаше многу важни моменти оваа држава, каде што се забележа на вас, академиците, дека ги премолчавте тие важни моменти, кога недостасуваше словото на науката, ставот на науката во тие процеси. Така беше. На жалост, така беше. Анита, јас ќе ве подсетам. Која ја пристапив во МАНУ, имав едно пристапно предавање кој што се занимавав со тогашниот јавен долг. 2009-2014 се дуплира тој јавен долг. Никогаш, никој не отвореше уста тоа време. Тогаш го искористивме непродуктивно тој фискален простор. И кога стигнавме до 50% од бруто домашен производ, ни дојде ковидот, рипнавме до 59%, и сега нема простор. Е, тоа е тоа. Значи, тоа време немаше смелост луѓето да искажуваат вистините и да укажуваат, чекајте, где? Не одговорно е однесување во обшеството ова. Ние имавме после тоа избор на председател кој пишуваше повеќе колумни во текот на неделата, отколку што да придонесува со научен ангажман во таа област. Ја ќе ви кажам дека ние имав и предлог со кој реков, ај да се откажеме од дел за да создаваме финансиски фонд, да влегуваме во истражување, соодветно научно истражување за идентитетските прашања, еве со спорот со Бугарија, ајде да се откажеме ние 2-3 месеци од нашите примања таму. Никој не се покажа жив во тоа време. А тоа се предлози кои што треба да ги прави раководството. Дајте да се жртвуваме, нели, кога се работи за држава, дајте ние малку да покажеме таа спремност за саможртвување, а не само да риторички и демагошки да настапуваме. Тек тогаш ќе покажеме дека само меѓутоа тоа никогаш не беше спремен да го прават. Очекувате дека може би сега ќе биде поинаку? Јас надевам. Треба да очекувате. Треба да очекувам се. Професоре Беџети, ви благодарам за ова интервју, малку подолго време го договаравме, но како велат се у свое време има своја причина, секое зошто има и затоа. Ви благодарам, мислам дека во вистинско време еве препораки од вас, оценки за економијата, па ќе се видиме. Благодарам и на вас и на поканата, на вистина и јас се извинувам затоа што не сум можел да се одзивам долго време затоа што и лимитиран сум од позицијата како ректор на универзитетот, па од тука, еве, конечно, да, го направивме. Да, ви благодарам уште еднашка. Почитувани, тука се одјавувам со 24 анализа, следуваат вечерните вести, останете со нашата програма.